Добар ден, порталот Малеш нет е во Берово, конечно. Еве, денес е пазарен ден, четврток е. И како што можете да видите, еве, пазарот сѐ уште е затворен, па да запрашаме нешто тука, што се случува со пазарот, кој веќе, како што информиравме, две години е затворен, а можете да ги видите, тезгите се сѐ уште надвор. Што се случува овде? Дојдовме малце на одмор, па да запрашаме некој пазарџија доколку сака да зборува, а мислам дека да. Можете да видите околу новиот пазар, беше затворен пред две години, скоро две години, поради безбедносни причини и недобра градба или не знам што. Тезгите и луѓето се надвор од пазарот. Еве го, сѐ уште е затворен. Па ќе ги запрашаме пазарчиите, 100% им смета и на сите нас. А ќе упатиме и прашање до општината и до градоначалникот што се случува моментално со пазарот, до каде е постапката, дали ќе се прави нешто со него. Можете да видите тезгите овде, луѓето овде. Овчари. Овчари. Човек од Драбош дојди изгоре му робите. Тој таму па од Драбош дојди па му изгоре робите. Ерџан од Берово робата само фрна на кант. И сега што да правиме, кажи, кај? Дали ви смета оти сте уште надвор, дали треба да бидете внатре во новиот пазар, која е причината? А, чекај сега да те прашам јас теб нешто, како новинар. На теб дека ти јарно, на сенка или на сонце? На сенка секако. Е, па тоа е исто. Според вас треба ли во најскоро време да се реши ова? Па тоа не може да се реши од 300 години, бе, брат. Не може да се реши. Тоа е за една града таму стои цел пазар. За една градичка стои цел пазар. Златен пазар имаме цела Македонија, стои така пазар. Добро. Дали е до политика, дали е до што, не знаем. Добро. Ја и лепо убаво ќе кажа, он најубаво знае. Добро, фала многу, благодариме. Наплати студент. Еве тука сме уште со еден пазарџија, од дека ни доаѓаш, од каде ни доаѓаш? Струмица. Од Струмица. Колку време сте еве надвор при ваков пазар? Втора година. Втора година. Смета ли ви, кажете нешто ваш став околу тоа? Ами према временските услови смета. Значи, доколку можно да влезем унатре, подобро. Тоа е. Така, така. Според вас треба во најскоро време да се направи тоа? Ако може да се направи, добро. Само многу пари бараа за да се направи. Тоа барале не знам колку милиона за да се направи. Значи, добро е да се направи. А проблемот до што е? Имате ли некоја информација? Така сум информиран. Аха, аха. Нема доволно средства собрани. Многу пари. А грешка... Да се најде некој инвеститор ако може да помогне или спонзор. Некој спонзор да помогне. Иначе ова не е добро вака. На тоа време, на таа температура, на 40 степени. На 40 степени. А па и кога ќе заврне, уште полошо. Така, така. Таа информација што ви ја кажувам неофицијално, ја така сум ја разбрал. Да, да. Неофицијално, да. Неофицијално, ама средствата се опрашаат. А е добро што го чува, ако не е безбедно, навистина не треба да се работи таму, пазарот да работи. Знаеме што се случи во Нови Сад, нели? Така е, да. Падна тераса, отепа 16 души. Поздрав. За секој случај, нека седи додека не се обезбедат средства доволно да се тоа санира убаво и да биде сигурно. Да не дое да настрадаат некои луѓе. Според вас, општината треба ли малку повеќе да се заангажира? Да се најде некој донатор, некој спонзор. Па и државата, државата е општината. Тука, ама од министерствата, да речеме, за земјоделие, за други министерства, да помогнат нешто да се реши тој проблем. Добро. Во денешни услови е срамота така. На сонце, на ветер, на дожд. Така, па, извинете, вака, така, многу ви зборам. Да, супер, фала, ви благодариме. Поздрав, убав ден. Пазарот чекаме, две години ќе чекаме, не знаеме. Тоа треба да се оди собрание, да се пита, да се тера. Тоа е, нема што да се дума, ама важно условите не са ни убави тука, бидејќи дож, ја се најавува исто, сонцето расипува робата. Што да правим? Тоа е. Тука сме се најдели. Тоа е. Тоа е. Благодариме, поздрав. Еве, можевте да слушнете и граѓани на Берово. Значи, имаат проблем. Имаат проблем тука со пазарот кој е на отворено. Временските услови најразличните го прават своето. Еве, денес е 30 и некој степен. И на пазарџиите смета, и на купувачите, на беровчани, па се надеваме дека ќе се изнајде решение во најскоро време да се обезбеди оваа убава градба, повторно да функционира и да биде безбедна за сите нас. Се одјавуваме од градскиот пазар во Берово. Четврток е, убав ден на сите. Поздрав.